Добро вечер. Селото има перспектива за развој. Режановци и неговата близина до градот, а и неговата местоположба исклучително позитивно влие за неговиот брз развој. Доста е младо населението, а заинтересираните земјоделци сакаат од земјоделството да создадат профитабилен бизнис. Институциите на потех да се вложи во инфраструктурата за да се развива селото. Режановци е на само 5 километри од Куманово. Селото се наоѓа на добра географска положба. Жителите се горди што Режановци ја има една од најубавите и најплодните почви во Кумановско. Поради добрата местоположба, близината на Липковка, Режановци се смета за една од најубавите села во регионот. Нема која земјоделска култура не успева на оваа рамница. Сепак проблеми има со инфраструктурата, особено со каналот. Жителите стравуваат дека може да се загади водата, а со тоа и производството на земјоделски култури типични за овој регион. Честото имамо доаѓа, али канализација, пошто имамо најбогато село со воду, канализација ќе ни ги загади воде. Вода која се загади во Режановци, значи срамота да купуваме. Најбогато село што постои у општина Куманово, Липковско и Негоричино. Едино село у општина Куманово, Липковски крај и Негоричино, воденица која функционира, работи и рибник и све има, значи воденица. И оште само едино Куманово се сачува. Жителите на селото велат дека ги имаат сите услови за развој на селото. Пред се имаат чешми, бунари, пат, училишта. Но додаваат дека се изградено по иницијатива на местното население. Бараат институциите да вложат повеќе во селото, за да може успешно да се развива. Све е направено со средства на граѓани на местното население на Режановци. Убаво село е, убаво туја имамо црква, која имамо поишке, да ја го спомнам, пошто туја црква да го спомнам, имамо више носни, имамо музеи поголем него во цело Македонија. Тоа имамо деца у Забојште, 11 деца, имамо у друго деление имамо 12 такој нешто дечиња. Деца се растени, мислим деца, има деца млади, има све, меѓутоа, али не се заинтересирани тоа што нема екзистенција у село, ништо. Селото е добро за живење, сметаат повозрасните жители. Се присетуваат на добрите времиња кога во Режановци се сливале реки луѓе за селските слави. Село Кумановско околие приласуја на некои кад се биле собори овие овде Свети Јован Павловдан. До овде имало гужвода да чекаре до там и тој кој пие. Не пие, нема шише, нема ништо. Режановци е едно од најгусто населеното село во Кумановско. Предностите што ги имаат селата треба многу повеќе да се истакнуваат, за разлика од неговите мани. Тука е клучот за да се развие селото. Помладата генерација вложи во оние кои се као бизнис ориентирани, не го гледаат само од земјиштево, туку она што се произведува и бараат проширување на својот бизнис, бидејќи само така гледаат екзистенција. Така да убаво е што овдека имаме луѓе кои вложуваат во земјоделството, но тоа се ретки и мора да сватиме дека еве во земјоделството мора да се вложува, мада тоа е правило и за секоја гранка. Режановци продолжува да расте. Институциите треба уште повеќе да вложуваат за да продолжи развивањето на оваа село. Во последно време се градат и куќи. Селото има перспектива, што може да се слушне и од детскиот жагор. Оригинална идеја и храброст се клучни за започнување добар бизнис, но потоа е потребно многу работа, упорност и посветеност за водење на фирмата и опстојување на пазарот. Ова го порача младиот бизнисмен Зоран Димитриевски од Куманово, кој пред само година и пол започна и отвори фирма за управување со стамбено домување, а сега достигна до бројка од 10 вработени. И изборот на добар тим е важен. Ќе се уморите доколку трчате сами на долги стази, додава тој. Пред да започнете бизнис, потребно е добро да го истражите пазарот, да имате оригинална идеја која ќе ја претворите во добро разработен бизнис план кој ќе ви донесе заработувачка на подолг период. Ова го направи 33 годишниот кумановец Зоран Димитриевски, млад бизнисмен кој веќе година и пол води фирма за управување со стамбено домување. Го испитувавме пазарот каде можеме нашиот капитал да го вложиме, нели на долги стази овој бизнис да биде успешен и профитабилен. Испитувајќи значи неколку опции, дојдовме до заклучок дека нашето стамбено управување, односно колективно домување во Куманово во последниве 20 години е на доста незадоволително ниво. Тука се обидовме да развиеме идеја како ние би можеле пред се да помогнеме. Покрај храброста да се победи стравот од ризикот и упорност за постигнување резултати, потребен е и добар тим кој ќе застане зад вас, порачува младиот бизнисмен. На почетокот почнавме, значи јас и еден колега,
за да дојдеме до бројка над 10. Би напоменал дека со еден човек, значи без разлика колку и да е добра идејата, не бидува ништо. Значи само со добар тим, значи се менуваа луѓе во последниве година и пол, и дојдовме до моментот кога тимот кој што сега го имаме е успешен, тимот кој што сега го имаме произведува резултати и на терен и административно. Гледано од перспектива на предприемач, за крај тој порача дека е подобро да се вложат заработените пари, отколку да се чуваат во банките како мртов капитал. Поголемиот дел од парите за отворање на овој бизнис се заработени на Блискиот Исток. Лично јас како особа сум на некој начин можам да кажам и авантурист, значи мора да се вложат пари, мора да се бутка таа игра, мора да се гура напред. Со мртов капитал не правиме ништо. Значи денеска ни каматите во банките не се доволно големи за да тој мртов капитал на долг рок успее. Димитриевски во фирмата за управување има над 10 вработени. За сега одржува околу 50 згради во Куманово. Постојано работи на лично и усовршување на капацитетите на неговите вработени. Ги следи трендовите не само на домашниот, туку и на големите меѓународни пазари, со цел неговиот бизнис постепено да расте и прерасне во препознатлив бренд не само тука, туку и пошироко. За институционалната поддршка на предприемништвото и политиките на државата насочени во правец на охрабрување и потикнување на предприемачкиот дух кај граѓаните, во дневникот гостуваше Мартина Крстевска, доктор по економски науки. Проследете го разговорот со неа кој го водеше колешката Габриела Димковиќ. Со мене е Мартина Крстевска, доктор по економски науки и експерт обучувач по предприемништво. Со неа разговараме токму на темата предприемништво. Најпрвин кажете ни што треба да го знае еден млад бизнисмен пред започнувањето на собствен бизнис, односно пред отварање на фирма. Така, да се започне собствен бизнис не е воопшто лесна одлука. Најпрвин треба добро да се подготвите, како мисловно, финансиски, така и да обезбедите добра поддршка, како од семејството, пријателите, значи од најблиската околина. И на крај предпријатието може би ќе успее, може би и нема. Тоа зависи од многу елементи, зависи од личноста на предприемачот, од способностите на предприемачот, од иницијативноста, од инвентивноста на предприемачот. Меѓутоа зависи од финансиската способност на предприемачот, како и економскиот амбиент во дејноста во која што действува предприемачот, како и макроекономскиот амбиент на државата во целина. Сепак ризикот може да се минимизира доколку се обезбеди една добра подготовка. Тоа значи да се преиспитате дали го познавате доволно бизнисот во кој влегувате, понатаму да се преиспитате дали имате вршено истражување во однос на конкуренцијата, истражување на пазарот во однос на потенцијалните потрошувачи. И можам да кажам дека најважно подрачје на кое треба да го сконцентрирате вашето внимание е да обезбедите конкурентска предност. Тоа во економијата значи со нешто да се издиференцирате од конкуренцијата. Значи, дали тоа ќе биде да воведете некој производ кој ќе биде нов на пазарот или ќе воведете некои специфични карактеристики на производ кој веќе постои на пазарот, значи битно е со нешто да се издвоите од конкуренцијата. Конкурентска предност може да се обезбеди во однос на цената, во однос на начинот на дистрибуција на производите, во однос на промоцијата исто така. Друг битен елемент е да обезбедите односно да видите дали пазарот е доволно за во иднина доволно перспективен. Стабилен. Така, дали е доволно стабилен, бидејќи битно е да пазарот да биде перспективен на долг рок. Така да во однос на квалитетот, самиот квалитет може да биде конкурентска предност за вашите производи, меѓутоа добро е и да може да издвоите некоја друга битна конкурентска предност, а исто така и во однос на цената може да бидете доста конкурентни, меѓутоа тука треба да бидете внимателни, бидејќи цената може да биде конкурентска предност, меѓутоа на краток рок, на долг рок може да се истиснете од пазарот. Така. Кажете ни кои се најчестите извори на финансирање на бизнисите во нашата држава? За разлика од Европската Унија, каде најчести извори за финансирање се банките, дури 79% од предпријатијата во Европската Унија, зборуваме за малите и средни предпријатија, значи го обезбедуваат својот капитал од банките, каде 70% се микрокредитите,
Во Република Македонија ситуацијата е нешто сосема поинаква. Кај нас малите и средни предпријатија се соочуваат со проблеми во аплицирање за финансиските заеми. Значи тие често се жалат на високите хипотекарни барања. Исто така се жалат на потешкоти, значи во обезбедување на колатерал при аплицирање на финансиските заеми. Од друга страна пак банките често приговараат дека не успеваат малите и средни предпријатија да ги презентираат своите бизнис планови правилно, дека не успеваат да достават стабилни и долгорочни финансиски извештаи, дека имаат недостиг на информации, дека не располагаат со способен и стручен менаџерски кадар, дека се ранливи на пазарот и така натаму. Така да можеме да кажеме дека најчести извори на финансирање на мали и средни предпријатија во Република Македонија се неформалните извори на капитал, тоа се сопствените заштеди, тоа се позајмиците од семејствата, како и позајмиците од пријателите. Додека формалните извори на капитал, банките тие учествуваат со помал процент и од домашните извори за финансирање, најчести се комерцијалните банки, како и Македонската банка за поддршка на развојот, додека од меѓународните извори за финансирање најчести се кредитните линии обезбедени преку Светската банка, преку Меѓународната финансиска корпорација, понатаму од Европската унија, Европската инвестициона банка и Европската банка за поддршка и развој. Нешто повеќе сега за политиките на нашата држава во однос на потикнување на предприемништвото на оној дух кај граѓаните, како што беше кампањата Осмели се, направи го првиот чекор. Во Република Македонија можеме да кажеме дека веќе е увидено значењето кој малите и средните предпријатија го имаат за раст и развој на економијата. Така да се повеќе се воведуваат нови проекти, нови програми, како и стратегии за поддршка на развој на предприемништвото. Се повеќе е зацврсната институционалната инфраструктура за развој на предприемништвото. Значи можеме да кажеме дека постои веќе широк диверзитет на мерки со кои што се врши поддршка и развој на предприемништвото и мали и средни предпријатија во Република Македонија. Би требало граѓаните и ова да го искористат сигурно. Така, битно е да се каже дека на политичко ниво веќе јакне свеста за значењето кој го предприемништвото го има за развој на економијата и соодветно на тоа се веќе преземаат мерки кои се паралелни со високоразвиените европски земји. Кои се идните планови на Македонија, на нашата држава во однос на потикнување на предприемништвото? Сосема на крајот. Можеме да кажеме дека врз основа на богатите светски искуства и богатите светски практики за Република Македонија и понатаму приоритетите останат за јакнување на институциите кои вршат поддршка на предприемништвото, понатаму збогатување на предприемничките знаења и креирање на она што се нарекува поволна предприемничка клима. Мартина, ти благодарам. Ова беше Мартина Крстевска, доктор по економски науки. Се надевам дека успеа да ви разбистри некои дилеми што ги имавте во главата пред започнување на сопствен бизнис. Здруженијето Доверба Куманово во соработка со Министерството за труд и социјална политика, Општинската организација Црвен крст и Центарот за вработување од Куманово организира низ работилници за зајакнување на самодовербата кај самохраните родители. 30 самохрани жени од различни етнички и социјални групи од Куманово ја посетија обуката за справување со проблемите со кои се соочуваат самохраните родители, како да разликуваат насилен од ненасилен говор и како да ја зајакнат самодовербата. Проектот е финансиски поддржан од владата на Република Македонија. 42-годишната Елизабета Трајковска е самохран родител на 3 деца. Невработената мајка вели дека откако останала сама, најтешко е да се бори за екзистенцијата на семејството, бидејќи како што вели таа е и маж и жена во домот. Најмногу воспитувањето на децата сама ги воспитувам, пошто има многу голема разлика во годините. Невработеноста не е единствениот проблем. 48-годишната Сузана Трајковска, која исто така е самохран родител на 2 деца, вели дека општеството неретко ги осудува самохраните родители. Јавно можеби не, потајно, позади грб можеби, но тоа мене не ми спречи. Јас си го гледам својот живот. 30 самохрани жени од различни етнички и социјални групи од Куманово ја посетија обуката за справување со проблемите со кои се соочуваат самохраните родители, како да разликуваат ненасилен од насилен говор и како да ја зајакнат самодовербата. Го осознав своето јас, го зајакнав колку толку
научи да се справувам со проблемите кои ги среќавам во секојдневниот живот. За самопомош помеѓу самохраните мајки, разговорот меѓу нив, за зајакнување на личноста. Педагогот Дивна Јанкова смета дека учесничките од предавањето научиле дека за луѓето не треба да судат врз основа на она што зборуваат или мислат за себе, туку врз основа на нивните дела. Додава дека родителите треба да бидат модел за своите деца и дека е многу важно нивните дела да бидат соодветни со она што го зборуваат. Добивме една зајакната група, спремна и способна, значи на здрави нозе да застане, да ги решава проблемите во своето семејство, дури и да помага на другите во околината, и со задоволство ги следат. Проектот за помош на самохраните родители е во организација на Сдруженијето Доверба Куманово, во соработка со Министерството за труд и социјална политика, Општинската организација Црвен крст и Центарот за вработување од Куманово, а финансиски поддржан од владата на Република Македонија. Во полициската акција околу Гошинци и реонот во близина на северната граница со Косово, по претходни сознанија на Министерството за внатрешни работи, извршен е претрес на напуштен објект и куќи во тој реон, при што пронајдено украденото оружје и муниција. МВР ја потврди информацијата и најави повеќе информации во текот на утрешниот ден. Од МВР потврдуваа дека во текот на денот се спроведува голема полициска акција во реонот на Гошинце, Брест, Малина Мала, односно во реоните во близина на северната граница. При претресот во делот на пуштените куќи и објекти пронајдени се оружје и муниција, потврди за К3 телевизија портпаролот на МВР Иво Котевски. Додаде дека повеќе информации за акцијата ќе има подоцна. Полициската караула Гошинце беше мета на терористички напад на 21 април годинава. Поголема група од околу 40 на луѓе влегле во караулата, им се заканеле на дежурните полицајци, ги разоружале и малтретирале, им дале половина час пеш да заминат од караулата. Полицијата презема дополнителни сериозни мерки за расчистување на овој случај, вклучително и денешната полициска акција. На вчерашниот голем народен митинг на ВМРО ДПМН во Охрид, премиерот Никола Груевски истакна дека намалување на невработеноста е една од клучните цели на владата. Една од клучните цели на владата на ВМРО ДПМН е намалување на невработеноста, изјави премиерот Никола Груевски на вчерашниот народен собир во Охрид. Во Охридскиот регион, според премиерот, бројот на невработени во 2007 изнесувал 29.610 лица, а оваа година е намален и изнесува 21.872 лица. Од 2007 до сега во Охрид и регионот имаме намалување на невработеноста за 8.000 лица, од 29.000 на 21.000, при што само со активните мерки за вработување се вработија 1.500 лица, рече Груевски. Со проектот за отпис на долгови информира дека се отпишани долгови во висина од 10 милиони денари на 300 семејства. Проектот за бесплатна бања досега го искористиле 2600 пензионери, од кои оваа година 400, а со проектот за бесплатен туристички викенд се опфатени над 200 пензионери. Породилното боледување за мајките кои ќе родат близнаци или тројки ќе трае 15 месеци и ќе се исплаќа одеднаш, најави премиерот на вчерашната трибина од Охрид. Со оваа измена донесена на последната владина седница им се излегува во пресрет на мајките со подолг период на грижа и развој на децата. Породилното боледување за мајките кои ќе родат близнаци или тројки ќе трае 15 месеци и ќе се исплаќа одеднаш, најави премиерот на вчерашната трибина во Охрид. Ова е една од новините што ги најавува владата, која веќе е усвоена на една од последните владини седници. Владата ги усвои измените на Законот за работни односи, со кои се овозможува продолжување на платеното породилно отсуство за мајките кои ќе родат 2, 3 или повеќе деца одеднаш, од 12 на 15 месеци, информираше премиерот и лидер на ВМРО ДПМН Никола Груевски на Народниот собир во Охрид. Оваа мерка која најавивме пред 7 дена веќе е преточена во закон кој е пратен во собранието и набрзо по усвојувањето ќе стане реалност, нагласи Груевски пред охриѓани. На Универзитетската клиника за гинекологија и акушерство лани се родиле 159 пара близнаци и 4 тројки. Во рамките на државата, во сите приватни и државни клиники се родиле изминативе неколку години во просек 23.000 бебиња, според податоците на Министерството за труд и социјална политика во Македонија.
земја. Над 16.600 жени раѓаат близнаци или тројки. Токму за нив се донесени измените на овој закон. Во земјава, за да се стимулира наталитетот, родителите добиваат средства за трето дете, месечно по 8.250 денари во трајање од 10 години. Бајките што примаат парични средства за трето дете добиваат, доколку родат четврто дете, секој месец парична помош од 11.500 денари. Групата од 14 загинати мигранти кои во петокот загинаа на пругата Велес-Скопје денеска беа погребани на муслиманските гробишта во Велес. 14 емигранти кои во петокот загинаа во железничката несреќа денеска беа погребани на муслиманските гробишта во Велес. Надлежниот муфтија ја водеше погребната церемонија на која присуствуваа 50 верници. Мигрантите од Сирија и Авганистан трагично го загубија животот во железничка несреќа кога воз удри во групата што се движела по пругата. Инаку групата мигранти бројала околу 50 лица и се движела по правец за Белград. Станува збор за тесен терен каде тие немале можност да се спасат. Несреќата се случила во близина на стојалиштето опчиња на непристапен терен кога меѓународниот воз налетал на групата странци. Вообичаено тие пругата ја користат како патокас во непознат терен. На истата релација ден потоа воз удри во мигрант на влезот на железничката станица Илинден. Според СВР Скопје возот удрил во 62 годишно лице од Авганистан кое со тешки повреди било префрлено во ургентниот центар во Скопје. Представата "Различното не е погрешно", која играат учениците од гимназијата Гоце Делчев, доби награда за најдобра представа на франкофонскиот театар во Скопје. Различното не е погрешно е новата представа на учениците од гимназијата Гоце Делчев, со која го освоија првото место на франкофонскиот театар во Скопје. Представата е работена по текст на ученичката Ана Младеновска, која е прогласена за најдобра актерка. Учениците од билингвалната паралелка во координација со својата професорка по француски јазик Милена Денчевска подготвиле представа чија основна цел е да покаже дека различното всушност не е погрешно и секој има право да живее по свој избор. Првичната идеја за представата беше да се прикаже модерното општество и тоа што општеството го носи само по себе. Значи, во представата се работи за тоа како луѓето се однесуваат спрема останатите луѓе кои се на некој начин поразлични. Меѓутоа, целта е да се прикаже дека сепак различното не е погрешно и дека треба да ги прифатиме луѓето без разлика на тоа какви се. Како награда, учениците добија можност да работат со професионален режисер, кој ќе им помогне подобро да ја изведат представата во мај, која ќе организира француската амбасада. Во представата учествуваат 6 актери, меѓутоа има 7 улоги. Еден од нашите соученици имаше 2 улоги. Улогите беа направени според нашите карактери, значи тоа е наша авторска представа, ја пишував јас, сценариото јас го изработив, беше во договор со нашата професорка и таа ни помагаше во подготвувањето на представата. Франкофонскиот театар го организираат Францускиот институт од Скопје и Сдружение на професори по француски јазик. Во продолжение една вест од регионот. Основното општинско училиште Јоаким Крчовски открива Паланка врз основа на Законот за основно образование на Република Македонија ги известува сите родители на деца кои што до крајот на 2015 година ќе наполнат 6 години дека уписот за учебната 2015-2016 година ќе се врши во месец мај. Родителите до комисијата за упис да достават извод од матична книга на родени, потврда за примени задолжителни вакцини, потврда за извршен систематски преглед и потврда за систематски преглед на орална празнина од стоматолог. Поради навремено запишување на децата во прво оделение, ги известуваат сите родители на деца од регионот на Основното општинско училиште Јоаким Крчовски открива Паланка навремено да ги извршат сите законски обврски. Кога сме веќе кај Крива Паланка, младите кривопаланчани преку модата се вклучија во заштитата на природата. Ова беше идејата и на годинешното 5-то издание на модната ревија Trash Fashion, кој се одржа во Кривопаланечкото средно училиште Ѓорче Петров. Оригиналниот и уникатен дизајнерски печат беше забележлив кај сите креации од рециклирачки материјал, а прво наградената креација ќе го представи училиштето на државното надпреварување на 5 јуни, токму кога се одбележува денот за заштита на животната средина.
Колорит на самите креации, но и на лицата на манекенките. Избор на најимпресивните рециклирачки материјали и разиграни дезени. Уникатни модни додатоци, раскошни тоалети и секојдневни мини модели. Така звучи модниот биланс од ревијата Trash Fashion 2015, која се одржа во гимназијата Ѓорче Петров. Проектот од креативна идеја преку изработка па се до организација на ревијата е заслуга токму на младите 20 на креативци под менторство на академскиот сликар професор Роберт Цветковски, кој него криеше задоволството од креативниот дух на младите кривопаланчани. Имавме преубави креации, значи до израз дојдоа и инвентивноста, и оригиналноста, и сето она што ја краси една убава модна креација. Пред се ми беше интересно што некои од моделите за прв пат настапија, што значи дека можам слободно да ги очекувам и во наредните години, бидејќи барем досега е праксата која еднаш ќе ја помине оваа писта која што ние ја подготвуваме, секогаш има и втор пат, и трет пат и така натаму. Оригиналниот и уникатен дизајнерски печат беше забележлив кај сите креации, но сепак според жирито за најдобра креација беше прогласена онаа на Александра Петковска, која ќе го представува училиштето на државното надпреварување на 5 јуни, токму кога се одбележува денот за заштита на животната средина. Јас сум Александра Петковска, 4-та година учествувам на надпреварот. До сега земав второ и трето место и сега успеав да го земам првото место. Само си ја работам креацијата сите 4 години. Само учествувам и јас сум моделот, јас сум креаторот. Имам на различни материјали, хартија, пластика и секакви видови на палтото, кармини, од се по нешто. Освен визуелно-естетскиот момент, овој настан потикнува многу поголеми и животно значајни моменти, а тоа е еколошката свест кај младите и пошироката заедница, која единствено со рационално следење на модните трендови може да ја заштитат животната средина. Најмалку 2200 загинати е билансот од разорниот земјотрес во Непал. САД и порача на Европската Унија дозволете им на сите да увезуваат ГМО храјна. Украина одбележува 29 години од нуклеарната катастрофа во Чернобил. Проследете ги вестите од светот. Според официјалните, но се уште неконечни податоци, жртвите од земјотресот во Непал се искачи на 2350 луѓе, соопшти Непалското министерство за внатрешни работи. Се очекува бројот на жртвите да расте, бидејќи десетици повредени лица се во тешка здравствена состојба, додаваат од таму. Непал вчера беше погоден од земјотрес со интензитет од 7,9 степени според Рихтеровата скала. Земјотресот беше почувствуван и во соседните земји, каде исто така има жртви. Во главниот град Катманду загинаа 721 лице. Во земјотресот има најмалку 5000 ранети. 58 лица загинале во Индија, соопшти Индиското министерство за внатрешни. Најмалку 6,6 милиони жители на Непал се погодени од земјотресот, кој е почувствуван и во околните држави, соопшти мисијата на Обединетите нации за оценка и координација при несреќи во земјата. Вториот потрес со интензитет од 6,8 степени според Рихтер беше регистриран денеска на 78 километри источно од Катманду, соопшти Евроско-медитеранскиот сеизмолошки центар. Епицентарот бил со длабочина од 10 километри, а по него имало уште еден потрес со интензитет од 5 степени, епицентар на 50 километри источно од Катманду, соопшти Геофизичкиот институт на САД. САД го критикуваше планот на Европската Унија да им овозможи на земјите членки да го ограничат увозот на ГМО култури. Американски представници изразија надеж дека ЕУ во врска со ова прашање ќе донесе одлука со која ќе се почитуваат со децении старите американски трговски правила. Од ЕУ наведуваат дека нивниот предлог е во рамките со нивните меѓународни обврски и не го загрозуваат нивниот однос со САД. Според постојните правила, ако се утврди дека ГМО е безбедна за човечка храна, Европската комисија мора да се сложи дека
увозот и одгледувањето на ГМО е дозволено и нема ограничување од ЕУ. Во Европа се одгледува само една ГМО култура, и тоа пченката Монсанто, во 5 држави членки, тоа најмногу во Шпанија и Португалија. ЕУ секоја година извезува повеќе од 36 милиони тони генетски модифицирано сојно брашно и соја за исхрана на стока. Унијата произведува само 1,4 милиони тони соја годишно, која не е ГМО, бидејќи таквата не е одобрена за одгледување во ЕУ. Во Украина денеска се одбележуваат 29 години од нуклеарната катастрофа во Чернобил, а традиционално државниот врв и учесниците во процесот за надминување на последиците од несреќата ќе положат венци на меморијалниот споменик на жртвите. Во целата земја ќе се одржат концерти во спомен на жртвите. Председателот Петро Порошенко планирано е да ја посети поранешната нуклеарна централа. Претходно овој месец беше соопштено дека активностите за прекин на експлоатацијата на нуклеарната централа Чернобил се завршени. Нуклеарката во моментов е во фаза на откажување од експлоатација, зашто владата во Киев ова година ќе потроши околу 30 милиони долари. Кошаркарите на Куманово остварија важна победа во суперлигашкото разигрување против Кожув со 82-67. Во спортската сала домаќините уште еднаш прикажа одлична партија и полесно од очекувањата ги победија гевгеличани. Кошаркарите на Куманово уште еднаш покажаа дека на домашен терен се непобедливи. Во продолжението од Суперлигата, кумановци полесно од очекувањето го победија Кожув и се искачија на делба на третото место во разигрувањето. Во текот на целиот напревар, домаќините има постојано водство, кој во еден момент изнесуваше 23 поени. На крајот, сосема заслужена победа над редомираниот противник, кој вчера во Куманово не се прикажа во вистинското светло. Во Куманово, триото Луковиќ, Аврамовиќ и Мандиќ реализираа по 16 поени, додека во Кожув, Брчков и Нешовиќ остигнаа по 13 кошеви. Во другиот напревар, работнички по продолжение го победи Карпо Соколи со 90-84. Тодоровиќ, очекувате ли вака лесен напревар со една фактор дека екипата на Кожув не одигра како што треба? После поразот од Карпо Соколи екипата ни беше падната и за 48 сати моравме да ја дигнеме. Не очекував вака лесен надпревар, но мислам дека со попаметно водење од Карпо Соколи извојуваме, за нас се чини многу лесна победа која може да се каже дека не е лесна, а како се земе обзир дека екипата на Кожув има 8 странци. Одиграат тие нешто слабо, ние го поправивме скокот, имаме фантастичен проценат за 2 поена и така извојува на една важна победа и еден чекор поблиску до плей-оф. Следниот противник? Следниот противник работнички 19 часот во Скопје. Што може да очекуваме? Па ќе пробаме да изненадиме. Сега ќе видиме, ќе се спремиме утре одмор, фактички за 36 сата играме нова утакмица, така да ќе пробаме да изненадиме, пак ќе повторам. Следниот напревар против работнички е шанса за Куманово да ги покаже вистинските квалитети. Во вестите од меѓународниот спорт донесуваме. Во НБА продолжуваат надпреварите од плей-офот. Кошаркарите на Црвена звезда стартуваа со победа во финалето на АБА лигата. На тенискиот турнир во Барселона во финалето ќе се сретнат Нишикори Андухар. Во НБА продолжија мечевите од разигрувањето во плей-офот. Во западната конференција познат е првиот полуфиналист. Тоа е екипата на Голден Стейт откако го победи Нью Орлеанс со 109-98. Феноменална партија прикажа Стефон Кари, кој имаше учинок од 39 поени и 9 скокови и беше незаслужен за победата. Во вториот меч од западната конференција, екипата на Мемфис го совлада Портланд со 115-109 и победе со 3-0 во серијата. Централна фигура на победата на Мемфис беше шпанецот Марк Гасол со 25 поени. Во источната конференција славеше Милвоки против Чикаго со 92-90 и намали на 3-1. Баксите на мечот настапија со 9 кошаркари, од кои 5 мина остварија двоцифрен учинок. Во Милвоки се истекна Джей Мео со 18 поени. Екипата на Бруклин ја совлада Атланта со 91-83 и намали во серијата на 3-1. Со својата ефикасност се истекна Брук Лопес со 22 поени и 12 скокови, додека во Атланта Керол имаше 22 коша. Нашиот Перо Антич одигра 18 минути и учинок од 7 поени и 4 скокови.
Во регионалната кошаркарска АБА лига вчера во Белград во првиот направор од разигрувањето од Црвена звезда ја победи Цедевита со 68-59 и поведе со 1-0 во серијата. Главен протагонист во победата на црвено-белите беше Лука Митровиќ со 18 поени и 8 скокови, додека во хрватскиот состав отскокнуваше Лука Бабиć со 12 кошеви. Следниот направор е денеска во Белград со почеток во 21 часот. Она екипа која ќе стаса до 3 победи ќе го освои пехарот за оваа сезона. Јапонскиот тенисер Кеј Нишикори и домашниот тенисер Пабло Андухар ќе играат во големото финале на ATP во Барселона од серијата 500. Нишикори во полуфиналето го победи словакот Мартин Клижан со 6-1-6-2, додека Андухар пријде изненадување со водувајќи го сонародникот Ферер со 7-6 и 6-3. Турнирот во Барселона се игра за награден фонд од 2.260.000 евра. Какво време не очекува да проследиме метео? Ви благодарам на вниманието. Имајте убава вечер и останете со програмата на К3.